22 април светскиот ден на планетата Земја го одбележаа дечињата од големата група во сите 4 клона на детската градинка Павлина Велјанова, преку низа активности преку кои учеа за тоа како да се заштити животната средина. Веќе еден месец во нашата градинка посветивме на активности за зачувување на нашата планета. Големите групи во сите објекти има повеќе активности преку кои игра, истражува, а секако и научија како да допренесеме во загадувањето на биосферата. Се работи на еколошка едукација нула отпад, чиесто цел е оправување на електронскиот отпад и собирање на отпадните батерии. За таа цел во градинките и основните училишта од прво до трето одделение се донесени големи садови во кои ще се складираат батериите кои ще се собирани од страна на дечињата. За секое дете имаме обезбедено посебен сад каде што децата од домовите ги донесуваат батериите и потоа тука ги ставаме во големиот сад. Покрај овие активности реализирани се и онлайн активности од проектите поддржани од Erasmus Plus програмата. Актуелна табла Padlet на која што учителките во текот на овој месец ги постираа своите активности, работејќи ги, практикувајќи го холистичкиот пристап и целфатеност на сите развојни аспекти. Padletот е поврзан со настан на Edfining платформата, со што се вклучиме и придаваме европска димензија на овој настан. Ги вклучивме нашите проект партнери од Erasmus проектот, а воедно денес со децата од Шведска, Грција, Турција, Романија и Италија, по повод роденденот на планетата Земја, се вклучивме во активноста предизвикот на Јерусалема танцот. Додека пак со дечињата од Турција, Грција, Литванија и Унгарија, денес ги доделуваме наградите од предходната година за нашите екохерои, кои што заедно со своите семејства дадоа голем допринос во зачувувањето на нашата зелена околина. Вклучени сме исто така во гроу програмата, при што цела пролет имаме за активност да ги наблюдуваме дрвјата што се во нашата околина. Реализирана исто така е и активноста «Едно капаче, една надеж». Активности по повод светскиот ден на планетата Земја има и дечињата од помалите воспитни групи, изработувајќи цртежи преку кои научија како да ја заштитат планетата Земја. Сите активности се поддржани од Министерството за животна средина и Министерството за образование и наука, како и од локални приватни фирми.